Меѓу сите граѓани кои го остварија своето гласачко право, денес во изборните единици и екипата на телевизија 21 забележа и дел од познатите личности на естрадата. Според нив, важно е да се уствари правото на глас на овие предвремени парламентарни избори и секој да има удел во креирањето на политиките во државата. Добар ден, Кристина. Добар ден. Најпрво да ве запрашам дали го остваривте вашето граѓанско право денеска? Секако. Секако, тоа беше денес главната обврска и нешто кое што го чекавме подолго време. Така. Кој ред, по кој ред ете гласата во самостој на Република Македонија? Не сум бројала на вистина. На вистина не сум. Не. Колку пати сум гласала, ама секогаш го остварувам моето право на глас и мислам дека тоа е многу, многу важно. Така. Дали Македонија го положи испитот на демократска зрелост? Тоа ќе го видиме вечерва. Тоа ќе го видиме вечерва. Сметам дека е од исклучителна важност денес сите да излезат на гласање и сметам дека оние кои што велат дека не ги интересира политика треба да знаат дека политиката е она која што го јадеме, она која што го дишиме, воздухот кој го дишиме, улиците по кои одиме, моментот дали може да им приуштиме на децата нешто, кошничката која ја полниме, значи се околу нас е политика. Не можеш да бидеш неполитичен, бидејќи тоа е огромно ниво на неодговорност, најпрво кон себе си и најмногу кон своите деца. Шоуменот Буки 13, овој пат без посебна драма, но со нетрапение говореше зошто треба секој да се угледа на него. Добар ден, Буки. Добар ден на вас, на сите ваши гледачи. Така, дали денеска ја исполнивте вашата граѓанска должност? Па како што можете да видите, да, ете порано, некако со нетрпение го чекав моментот да се спремам и да дојдам да гласам, поради тоа што мислам дека убав сончев ден, дека ќе донесе промени. Така. Кој поред ви е гласање во самостој на Република Македонија? Десети. Веројатно, десети пат. Со тоа што, не знам дали имало, да, 12 имам право, односно 12 години имам право на глас. Еднаш немаш. А еднаш немав поради тоа што бев избришен од нејасни причини. Не дознавте? Не дознав зошто, али е битно сега која влегов. Малку се помачија да ми ја најдат личната карта, али ме најдоа. Во прво време помислите дека може би и овој пат ке ме нема. Така. Да. Дали мислите дека Македонија го положи испитот на демократска зрелост? Па ќе видиме денеска. Денеска е најголемиот тест за таа демократска зрелост. Денеска ќе видиме дали Македонија воопшто ќе го положи тој испит, дали има капацитет. Денот е долг. Так. Да не преабицираме унапред што може да случи. Така. А што е со годините наназад? Годините наназад да не ги коментираме. Нормално дека имали сети години, но ете секој треба да се бори за собствената земја, да си ја сака и почитано на вистински начин. Екипата на телевизија 21 исконтактира и дел од останатите јавни личности, како актери, музичари, водители, спортисти. Но за нас велат, гласачкото право ќе го остварат без камери, како обични граѓани.